Древен Египет, 900 години пред новата ера. Младите девојки и жени талкале километри во далечините, низ пустини, низ невреме. Причината зашто талкале била јасна. Во околните села, старите жени имале една тајна за како да ја спречат бременоста. Тајна која вредала многу. Многу труд, многу време, многу болка. Тајната лежала во камилите. Но зошто? Што е толку специјално за камилите? Одговорот е нивната плунка. Иако во денешно време е навидно смешно, во древен Египет се сметало дека доколку девојка која е бремена ја испие плунката од камилата, таа ќе ја прекине бременоста. Македонија, 21 век. Во време кога светот работи на секојдневно напредување на модерната контрацепција, во Македонија младите се уште најдуваат на пречки како затворена врата, високи цени при купување на наједноставните контрацептивни средства како кондом и орална контрацепција. Секојдневно на многу голем број на млади луѓе во Македонија им се скратува правото на избор токму поради овие причини. Намалување на средствата за контрацепција и зголемување на нивната достапност значи намалување на бројот на лица инфицирани со сексуално преносливи инфекции и ХИВ и создавање на општество каде секоја бременост ќе биде планирана и посакувана.